Четириесетина млади Роми од седум балкански земји беа на заеднички собир во Виница, на кој ги разгледаа проблемите со кои се соочуваат во своите земји и побараа заеднички решенија за нивно надминување. Проектот е насловен како „Младите Роми заедно во иднината“ и е имплементиран од Балканската унија на Роми, БАРОМ, во соработка со ромската невладина организација Авено од Кочани и Едром од Едрене, Турција, а финансиски поддржана и од кабинетот на премиерот на Турција. Целта на овој собир е да ги зајакнеме врските меѓу младите Роми од балканските земји, како што се Македонија, Бугарија, Србија, Косово, Албанија, Турција, Босна и Херцеговина и Романија. Работен тим ќе ги анализира проблемите и потребите на Ромите и ќе наоѓа и предлага решенија. Интензивно работиме на подобрување на врските меѓу младите организации од балканските земји и на создавањето мрежа. Ова е првата таква балканска мрежа, чие основање започна во Виница, а ќе финишира во средината на месец септември во градот Едрене во Турција, како дел од проектот на БАРОМ, чиј претседател е министерот во нашата влада Неждет Мустафа. Ќе има и обуки за стекнување лидерски вештини и за подготвување проекти, истакнува претседателот на кочанската Авена Драганчо Ѓоргиев. На собирот во Виница биле разгледувани состојбите со почитувањето на човековите права на Ромите во балканските земји, при што било истакнато дека тие значително се разликуваат од земја во земја.